Со финансирање од Европската Унија, Средното училиште Моша Пијаде во Тетово е претворено во модерно училиште. Иако нуди квалитетни стручни насоки, ова училиште е меѓу помалку избраните од страна на учениците. Nga sot do ju kisha bërë ftesë të gjitha mediave dhe opinionit, më mos e identifikojmë këtë qendër shkollore si një shkollë e mesme bujqësore, por ta njohim si ashtu siç edhe sot është, pra një ndër qendrat më të zhvilluara shtetërore, rajonale, për arsim profesional, me çka përfundimisht Tetova dhe rajoni i Pollogut kanë fituar një qendër moderne ku fëmijët tanë do mund të përgatiten për tregun e punës. Тетовчани веројатно се сеќаваат како изгледаа овие згради пред само неколку години, за денес да имаме сосема модерно, инклузивно училиште во кое ќе се учат повеќе струки во формалното образование, но исто така и за повозрасната популација, информално и неформално образование ќе се одвива преку овој регионален центар. Ово е еден од осумте регионални центри кои Македонија треба да ги има. Седум се веќе прогласени. Оваа година, до крај на годината, ќе го прогласиме и осмиот регионален центар во Скопје. На свеченото отварање присуствуваше и амбасадорот на Европската Унија Михалис Рокас, кој го оцени проектот како успешен пример на соработка помеѓу Европската Унија и домашните институции. I want to commend the government and the mayor for the work they put here together with us. It is a very good example how EU funds and public funds, they work well together and they can transform a place which few years ago was in ruins into a modern technical school. So, very pleased to be here today. Во меѓувреме и покрај инвестициите во инфраструктурата, безбедноста во училиштата останува загрижувачка. И денес неколку средни училишта и Универзитетот во Тетово добија закани за бомби, што го прекинаа наставниот процес, додека надлежните сѐ уште не ги идентификувале испраќачите на електронските пораки за лажни бомби.